Добар ден, драги ученици! Добро дојдовте во денешната Е-ученица. Јас сум Катерина Кузмановска-Гаштов и доаѓам од Основното општинско училиште Киро Глигоров во Скопје. На денешниот час по математика ќе се запознаеме со наставната единица Парови бројови, чиј збир е 20, од темата Број и решавање проблеми. Целта на часот, односно тоа што треба вие да знаете, се сите парови на бројови, чиј збир е 10 и парови на бројови, чиј збир е 20. А оно што е потребно да имате покрај вас е учебникот по математика дел број 2, тетрадката по математика и се разбира училишен пример. Најнапред да повториме кои беа паровите што прават 10, односно да се подсетиме дали може да собирате парови на броеви чиј збир е 10. Како ќе го сториме тоа? Многу едноставно со една така наречена од моја страна кукичка, каде во кровот го и гледаме бројот 10, односно збирот, а од левата и од десната страна ги гледаме паровите бројеви чиј збир е 10. Од левата страна тие започнуваат од 10, 9, 8, 7, па се до 1, додека од десната страна од 0, 1, 2, 3, 4 и до 9. Представени како математички израз, веќе предпоставувате, изгледаат вака. 10 плюс 0 е еднакво на 10. И 0 плюс 10 е еднакво на 10. Е тука запираме. Зошто е вака? Тука го употребуваме комунитативното својство во математика, односно тоа што го знаеме, дека доколку собироците ги заменат своите места, збирот останува непроменен. Па така, и 8 плюс 2 е еднакво на 10, а и 2 плюс 8 е еднакво на 10. Сега да видиме уште некој математички израз. 4 плюс 6 е еднакво на 10. 7 плюс 3 е еднакво на 10. 1 плюс 9 е еднакво на 10. Но доколку ги погледнеме паровите броеви од левата страна на кукичката и математичките изрази сега од десната страна, можеме да видиме дека ги немаме баш сите парови на броеви чиј збир е 10. Сега ќе продолжиме вака. Верувам, веќе предпоставувате за кој пар станува збор, бидејќи ги гледате овие шарени дланки, а знаеме дека на дланките имаме под 5 прсти, па затоа парот кој што не остасува за да направиме 10 е 5 и 5. Но зошто ви ги представувам на овој начин овој пар на броеви чиј збир е 10? Затоа што сакам малку да поиграте и да ја искористите во играта математиката, а тоа може да го направите со нашата така наречена игра Брза математика до 10. Што е потребно за оваа игра? Па потребно ви е едно другарче или пак некој од родителите дома да биде со вас. И кои се правилата? Многу едноставно. Покажувате број на прсти на дланката, например 5. И ја сокривате раката и го запрашувате другарчето уште колку не недостасува за да бидат 10. Одговорот знам дека го знаете и е многу едноставен 5. Можете да ги смените улогите со другарчето. Обидете се и ќе видите дека е интересна математиката да се учи преку игри. А сега, откако ги повторивме сите парови на броеви чиј збир е 10, време е да ги откриеме и паровите на броеви чиј збир е 20. Како ќе го сториме тоа? Тоа ќе го сториме за почеток со најлесниот пар што верувам дека веќе го знаете. А тоа е парот со прикажан со групчиња жолти во горниот ред 10 и сини во долниот ред 10. Напишан како математички израз првиот и најлесен пар на броеви чиј збир 20 е 10 плюс 10 е еднакво на 20. Често математичкиот израз можеме да го сретнеме запишан и на овој начин, односно 20 е еднакво на 10 плюс 10. И на овој начин веќе го усвоивме првиот и најлесниот пар на броеви чиј збир е 20. А сега да го видиме и дијаграмот, односно онаа кукичка, кој ќе ви послужи понатаму полесно да го пронајдете збирот кој прави 20. Се разбира, во оваа кукичка на кровот го имаме горе бројот 20, а долу ги имаме паровите броеви чиј збир е 20. Тука, во оваа кукичка, започнуваме од 20 на левата страна, па одиме надолу за 1, 19, 18, 17, 16, до 10, а од десната страна пак започнуваме од 0, 1, 2, 3 и повторно до 10. Забележувате дека долу, на дното од кукичката, го имаме најлесниот и прв пар на броеви чиј збир е 10. Сега,
Продолжуваме понатаму исто со овие наши жолти и сини крупчиња. Што можеме да забележиме? Во горниот дел, односно првата десетка, се само жолти крупчиња. Но во долниот дел веќе имаме две жолти и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 сини крупчиња. Овака, веќе се досетивте дека го добивме новиот пар на броеви чиј збир е 20. А тоа е 10 и 2, 12 жолти крупчиња плюс овие 8 крупчиња е еднакво на 20, забележено како математички израз. Да видиме во долниот пример. Имаме 10 и 3, тоа е 13 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сини крупчиња, значи го добивме математичкиот израз 13 плюс 7 е еднакво на 20, односно новите парови на броеви чиј збир е 20, а тоа се 13 и 7. Е сега, потребно е да се концентрирате и да вочите нешто интересно. Во овој случај ја гледаме само долната десетка, која можеме да забележиме дека имаме две жолти крупчиња, односно две единици, 2 запишуваме, и 8 сини крупчиња, запишуваме 8, тоа ни го дава збирот 10. Забележно како математички израз изгледа вака. 2 плюс 8 е еднакво на 10. Веќе предпоставуваат, ако горната десетка ја додадеме, го добиваме овој израз. 12 плюс 8 е еднакво на 20. Истото го имаме и во долниот пример. Ја следиме само долната десетка и гледаме дека 3 плюс 7 е еднакво на 10. Епа, драги мои, доколку повторно ги погледнете веќе познатите парови на броеви чиј збир е 10, лесно ќе можете да го искористите ова знаење и на сличен начин да ги добивате сите парови на збирот 20. Следниот пар пак ќе го добиеме со ваша помош и со помош на некои другарчиња кои во паркот сиграле некоја игра, но за правилата на играта било потребно да определат колку се момчиња, а колку се девојчиња и колку се сите заедно во играта. Па тие започнале да бројат, а ќе започнеме и ние со нив броиме по 2, затоа што е побрзо, бидејќи знаеме и полесно. Броиме момчиња 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Продолжуваме со девојчињата. 2, 4, 6. Па значи, во играта биле вклучени 14 момчиња и 6 девојчиња, а сите заедно биле 20. Вака го добивме и новиот пар на броеви, чиј збир е 20, а тоа е 14 и 6, а представено како математички израз, гледаме во жолтата лента 14 плюс 6 е еднакво на 20. И сега, потребно е да вучиме уште еднаш дека паровите се повторуваат само со сменети места на броевите, исто како што повторивме и кај паровите броеви чиј збир беше 10. Односно, дека промената на местото на собироците не го сменуваат збирот. Па така, гледаме во овој пример. Едно виолето крупче и 19 зелени, представени како математички израз. 1 плюс 19 е еднакво на 20. А од другата страна па гледаме 19 виолетови крупчиња и едно зелено крупче, односно 19 плюс 1 е еднакво на 20. Имаме и уште еден пример со новите парови на броеви чиј збир е 20, а тоа е 2 плюс 18 е еднакво на 20 и 18 плюс 2 е еднакво на 20. И сега продолжуваме малку понатаму, каде што ќе треба ние заедно да направиме 20. Знаете, минатата учебна година многу често, за да ни биде полесна математиката, си игравме, добројувавме со капачиња, со коцки, со цевчиња и така натаму. Во денешниот пример ќе се послужиме со доминото за да направиме 20. Епа, за да направиме и за да се добијат вкупно 20, во ова домино, како пример, имаме мала помош, за да видиме дека можеме тоа да го правиме со добројување. Па така, од левата страна имаме 15 сини крупчиња, а за да видиме колку имаме од десната страна за да
бидат вкупно 20, можеме да доброиме. Па така, ако знаеме дека имаме тука 15, добројуваме 16, 17, 18, 19, 20. Е, токму така. Доколку имаме 15, за да направиме 20, ни недостасуваат уште 5 и да добиеме вкупно 20. Сега, во долното домино, ќе ми треба ваша помош, бидејќи со ова квадратче, сино, е покриено колку крупчиња ни недостасува за да се добијат вкупно 20. Од левата страна во ова домино имаме 16 крупчиња. Сега, очекувам од вас да ми кажете колку крупчиња ни недостасуваат тука за да се добијат вкупно 20. Чекам. 16 и ни недостасуваат токму така. 4 крупчиња ни недостасуваат за вкупно да се добијат 20 крупчиња во нашето домино. Па како математички израз, тоа изгледа вака. 16 плюс 4 е еднакво на 20. Стасавме до уште нов пар на броеви, чи збир е 20. Е сега, и за овој час ќе имате ваша домашна задача, која ќе биде потребно самостојно да ја решите и да направите 20, токму така е и насловот во учебникот по математика втор дел, и ќе треба да ја решите страна 25, која е всушност многу слична на овие примери што ги разгледавме и решивме заедно. Но, за да не остане празна тетрадката по математика, треба и во неа да ги напишете, оние кукички да ги нацртате. За паровите броеви чиј збир беше 10 како подсетување и паровите броеви чиј збир е 20. Со тоа што, за да ги напишете овие кукички, потребно е кај паровите броеви 20 да ги напишете и математичките изрази. Односно, до повисоката кукичка ќе ги напишете математичките изрази тука. 20 плюс 0 е еднакво на 20. Од оздола 19 плюс 1 е еднакво на 20. 18 плюс 2 е еднакво на 20 и се е така до дното на кукичката. Се разбира и тоа го правите самостојно. Ви благодарам што се дружевте со мене, ви посакувам пријатна работа и можеби ќе се видиме повторно во некоја следна е-училница. Довидување!